Непознати лица го претепале 70-годишниот Јосе Петров од Струмишко градашворцот и пријавил дравокрацво во атарот на селото Варварица каде чувал пчели. За насилството сведочат повредите во главата, но и по целото тело што ги добил Петров од насилниците. Тврди дека останал жив благодарение на пријателите, со која чекал шумската и цивилната полиција да ги фатат крадците на дело кои вршеле нелегална сеча во семената корија. Во тоа време еден од нив позади мене со дрво ме удри по главата и јас купа паднах доле. Разбираше додека да ги оттат од мене, едва и жив останах, разбираш ли, хвала ми многу, што ми спасија живото. Затоа ме нападна што сме пријавили у шумската полиција и у цивилната полиција, оти они крадат дрво. Среќен е што останал жив, но вели дека мора правдата да излезе на виделина и надлежните да ги засилат контролите. Оти дравокрадството во тој шумски предел добива на интензитет. Тој сега се плаши да отиде на пчеларникот. Во Варварица кражба има многу, што нашите луѓе не можат да се отат. Стално врие со народ и не се способни по властните лица да ги стопира, да ги запрет. Сега се плашите ли вие да одите? Јас се плашам и на пчеларството да си идам. Инцидентот Петров го пријавил кај надлежните откако му биле санирани повредите во болницата. Острумичката полиција вела дека работат на целосно расветлување на случајот. Поземените изјави на оштетениот и присутните, откриене е идентитетот на насилниците, против кои ќе бидат поднесени пријави за физички напад.